За љубителите на кафе, изборот помеѓу топла или ладна шолја не е само прашање на вкус, туку и на тоа како напитокот влијае на телото и расположението. Иако и двете варијанти го содржат истиот кофеин кој буди и го подобрува фокусот, сепак постојат разлики во нивното дејство. Топлото кафе нуди поизразена арома и побогат вкус, како и повеќе корисни состојки кои можат да го подобрат варењето. Дополнително, топлата шолја носи чувство на удобност и релаксација, што често се поврзува со утринските ритуали и моменти на смиреност. Од друга страна, ладното кафе е полесно за желудникот и особено одговара на оние со чувствително варење. Со своето освежително дејство, ладното кафе е одличен избор за топлите денови и обезбедува подолготрајна енергија, бидејќи се пие побавно. На крајот, изборот останува личен, дали сакате топлина и утеха или свежина и леснотија, кафето секогаш е тука да ве придружува според вашето расположение. Летна мусака од тиквички е превкусен и здрав избор кога тиквичките се свежи и евтини. Овој брз и лесен оброк е совршен за дневни оброци, особено кога сакате нешто лесно, но вкусно. Потребно е тиквички, компир, кашкавал, јајца, лук, мајонез и домат. Компирот и тиквичките се рендаат, се посолуваат и се оставаат да пуштат вода. Потоа се мешаат со кашкавал, јајца и мајонез, се додава лук, сол и бибер, се реди во намастена тава, се ставаат кругови домати, па се покрива со кашкавална смеса. Мусаката се пече во загреана рерна на 180 степени Целзиусови околу 40 минути, додека убаво не зарумени. По печењето се препорачува да отстои 10 до 15 минути за да може лесно да се сече на убави парчиња. Овој едноставен рецепт е идеален за семеен оброк, едноставни состојки, брза подготовка и пријатен вкус. Може да се служи како главно јадење или како прилог со свежа салата по желба.